Четири. Најмалку вие треба мене да ми кажувате за европскиот пат и да ме убедувате дали јас да гласам или нема да гласам, или ВМРО-ДПМНЕ, нема да гласаме, кажано е тоа. И најмалку вие да не убедувате дека нема никаква штета да влезат Бугарите во уставот. Јас ќе ви препорачам. Земете го уставот, прочитајте ја преамбулата. Кога станавме пратеници 2020 година, добивме едни брошури за АСНОМските, овај, одлуки и решенија и прочитајте ги убаво таму да видите дали воопшто има корелација помеѓу сонот на Македонците и нивната борба и целата она негирање на Бугарите континуирано од Сан Стефано па до сега. Така да бидете внимателни кога ќе ни препорачувате на нас Македонците што треба да правиме, а што не. Знаеме ние што треба да правиме, а што не. А вие, како добри наши сограѓани, треба само да не поддржите. Реплика Снежана Кралевска-Ванчева.